дојди во Охрид, Гане Тодоровски. Во мугрите, кога ги растури исток по небето темно златистите зракои, штом сонцето тргне проблеснато, чисто, по пресните следи на ноќта и мракот, езерните далги во утринен блесок го гушкаат милно крај брежниот песок. Тогаш дојди во Охрид. Кипарисот висок, дабјето крај патот, со ветерот кога ќе запеат песна, низ полето кога се лулее злато, дрим разлутен бега од врбите ресни. Галичица кога рој приказни реди и мирот со тајност почне да го следи, тогаш дојди во Охрид. Темнината кога плашт кадифен фрли и избега денот зад вршките снежни, штом зативне звонот од блиските трла, а врз сводот темен звездената мрежа. Се распне и светот в сон потоне длабок, сал негде е слушно шумолење слабо, тогаш дојди во Охрид. Во тихата вечер, притаена, мирна, штом месецот тргне по сводот да шета, и некаде таму в недогледот ширен, саканата звезда тој срекен ја сретне, во одблесок чуден езерото сјае, а околу светот е занемен, трае. Тогаш дојди во Охрид.